Според извештајот на Светска банка кој беше објавен вчера, јавниот долг на Северна Македонија за 2018 бележи раст во споредба со 2017. Сега изнесува околу 49% од бруто домашниот производ. Министерот за финансии Драган Тевдовски рече дека со мерките што ги превзема владата, успеале доволно да го спречат растот на јавниот долг. Мислам дека имаме сериозни резултати остварено. Ако јавниот долг од 2008 до 2016 година се зголемуваше некаде од 23% од БДП на 48,8% од БДП, ако го видите денес, односно на крајот на 2018 година, тој изнесува 48,7, апсолутно имаме остварено резултати, е стабилизира, значи го спречихме да расте во година, дека многу успешно управуваме со јавниот долг. Според извештајот на Светска банка, земјава во 2019-та ќе има економски раст од 2,9%, а во меѓувреме вице-премиерот за економски прашања Кочо Ањушев рече дека и покрај прогнозите на Светска банка ветениот економски раст од 3,2% може да се реализира. Тој рече дека базирајќи се на фактичките резултати само во првиот квартал од 2019-та, БДП се очекува да биде повисок од цела година. Добро е што Светска банка секогаш е конзервативна. Сакам само да ве подсетам дека Светска банка и за 2018 година предвидуваше под 2,5%, а тоа на крај заврши нели над 2,7%. Нашите планови и нашите согледувања се дека да, тоа што го планиравме ќе го оствариме и мислиме дека ќе биде уште подобро. Тоа го базираме врз база на реалните факти од првиот квартал. Според Ањушев, трите главни столба за раст на бруто домашниот производ се индустриското производство, земјоделието и градежништвото, кои се развиваат подобро од планираното. Од ВМРО-ДПМН е вела дека заедно со Заев, Ањушев и Тевдовски нема да има ниту економија, ниту иднина. Македонската економија годинава ќе биде најслаба во регионот, а јавниот долг се зголемува и годинава ќе достигне до фантастични 53,4% од бруто домашниот производ. Растот на економијата според проекциите на Светска банка е многу под 3,2%, како што милуваше да каже Заев, и ќе достигне најмногу до 2,9%. Светска банка предвидува раст од 2,9%, а за Црна Гора 3,4%. Раст ќе има и Босна и Херцеговина. Србија ќе има пораст од 3,5%, Албанија од 3,8%, додека Косово се предвидува да биде земја со највисок економски раст од 4,4%.